До животни казни и затвор за обвинетите во случајот Диво Населје побара денеска обвинителството за гонење, организиран криминал и корупција, кое ги даде своите завршни зборови на судењето за кумановските настани. Обвинителот Наум Пановски истакна дека барана и високи казни за обвинетите за настаните во Кумановско, објаснувајќи кој од групата осомничена за тероризам, каква задача имал во Куманово. Пановски во завршните зборови посочи дека пратеникот Артан Груби комуницирал со терористите од Диво Населја и преговарал тие да се предадат. Според доказите од посебните истражни мерки, односно од прислушуваните телефони на терористите, се открива дека Груби и еден од обвинетите терористи неколку пати се слушнале по телефон на 9 мај 2015 година. Освен со Груби за мирно предавање со терористите, преговарале и представници на ОПСЕ со општи обвинителот. Според доказите обезбедени со посебни истражни мерки, обвинетиот Мухамед Красничи, познат како командан Малишева, кажал дека групата ќе се предаде, но само ако дојде ОПСЕ. Обвинителот во завршниот збор наведе дека неколку дена пред терористичките напади во Диво Населја, обвинетите групирани во две групи илегално ја поминале границата на Република Македонија и со комбе биле префрлени во Куманово, а оружјето го криеле во шума и потоа го транспортирале по куќите на дел од обвинетите. Со ова обвинетите според обвинителството ги сториле кривичните дела тероризам и терористичка организација. Судењето за Диво Населје почна во февруари минатата година. Во овој случај обвинети се 37 лица за тероризам. Во терористичките напади во Куманово на 9 и 10 мај пред две години загинаа 8 на припадници на МВР, а околу 40 на беа повредени.